Оваа сабота нема да се одржи редовниот марш за ангелите во Кочани, бидејќи се слави празникот Илинден. Како што стои во соопштението од родителите, овој ден заслужува почит и тишина. Во име на сите мајки, татковци и семејства кои ги загубија своите најмили во трагедијата во кабарето Пулс на 16 март, сакаме да ве известиме дека оваа сабота, 2 август 2025, нема да го одржиме редовниот марш за ангелите. Причината е државниот празник, 2 август, Илинден, ден кој го слави духот на борбата за слобода и достоинство. Веруваме дека овој ден заслужува тишина и почит, но и потсетување дека вистинската слобода доаѓа само кога има правда за невините, кога гласот на жртвите не е замолчен, туку чуен. Иако овој викенд нема да бидеме на улиците, нашата болка, љубов и борба не престануваат. Продолжуваме следната сабота, посветени, обединети и гласни, во име на сите што беа неправедно одземени. Ви благодариме за поддршката и разбирањето, да бидеме достоинствени како нивната љубов и силни како нивниот спомен. Стои во соопштението од Здружението. По трагичната несреќа која се случи на 16 март 2025 во дискотеката Пулс во Кочани, во која загинаа 62 лица, семејствата на починатите секоја сабота маршираа по кочанските улици, барајќи правда за нивните ангели.